Владеењето на правото е апсолутен приоритет за Демократската унија за интеграција и ДУИ е единствената политичка партија во Република Северна Македонија која што отворено побара и од СЈО и од јавното обвинителство да отвори истраги за сите своји функционери од 2002 па сѐ до денеска. Тоа го нема направено ниту една друга политичка партија, било тоа парламентарна или вонпарламентарна. И затоа безрезервно се ставаме на располагање за поддршка на работата на органите на правдата. Бараме неселективна правда и бараме правда која што не е диктирана ниту од политиката, ниту од корупцијата, ниту од било кој друг повод, туку според словото на законот, и затоа сме на располагање за поддршка на законот за јавното обвинителство, каде што е дел и законот за специјалното јавно обвинителство. Битен е консензусот за овој закон, битна е поддршката на сите, затоа што основаме ново перманентно трајно тело во рамките на јавното обвинителство, кое што нема да функционира само за времето на владеење на СДСМ и ДУИ, туку ќе биде и за другите следни влади, било кои тие коалиции да бидат. И затоа треба да изнајдеме заедничко решение кое што ќе го поддржат сите политички партии. Сметам дека консензус може да се изнајде и во собранието, во рамките на парламентарните групи, но е битна поддршката од сите политички партии и јас сум убеден дека и ВМРО-ДПМНЕ, како што го направи тоа во 2015 година, ќе го направи оваа година, затоа што всушност сме и во трка со времето. Знаете, во септември истекува мандатот на специјалната јавна обвинителка, а во јуни очекуваме потврда на датумот за отпочнување на преговори со Европската Унија. И се надевам дека што е можно побрзо ќе седнеме на маса и ќе успееме да договориме конечен текст кој што би бил задоволителен не само за сите политички партии во земјава, туку и за меѓународната заедница, која што ќе треба да не оценува во јуни.